Работникот може да го откаже договорот за вработување ако писмено изјави, односно си поднесе писмено барање до работодавачот дека сака да го прекине работниот однос кај, да го откаже договорот за вработување. Законот за работни односи предвидува период од месец дена, најкраток период од месец дена како минимален рок, отказен рок од страна на работникот кога го откажува сам договорот за вработување. Меѓутоа, роковите покрај со Законот за работни односи се уредуваат и со колективни договори, односно договорот, односно во колективниот договор може да се предвиде отказен рок најмногу до 3 месеци од моментот на поднесувањето на барањето. Штом го поднесе барањето за отказен рок работникот, почнуваат да течат отказните рокови, зависно, значи, од договорот за вработување како е регулиран отказниот рок, штом измине рокот кој што е вклучен во договорот за вработување, на работникот му престанува работниот однос кај овој работодавач.